Добар ден, Младен, поздрав од граничниот премин Богородица. До пред неколку секунди навистина овде не се дижеше од огромниот чад кој што се издигна ова од ридот Милци, кој што гореше буквално и зад мене веќе се гледа караулата, армиската караула, кој што во непосредна, односно беше обкружена со пламен, се слушна неколку пукотници, сега дали тоа од некаков магазин на амуниција кај граничната караула. Но во секој случај во моментов е далеку подобра ситуацијата, иако е непредвидливо со оглед на ветрот кој што дува овде. Граничниот премин Богородица од 16 часот е затворен за проток на било какви патнички моторни возила, а пожарот се уште тлее околу хотелскиот комплекс Фламинго, е локализиран, но не е ликвидиран. Тука се екипи на противпожарната единица Гевгелија, на шумското стопанство од Гевгелија, но представници од Дирекцијата за заштита и спасување општинскиот кризен штаб, кој што излегува веднаш на теренот со градежна механизација да се стопира пожарот. Инаку тој е префрлен и на грчка страна, што значи дека со оглед на ветрот кој што дуваше, се префрли и на другата страна од граничниот премин Богородица. Покрај мене е првиот човек на општина Гевгелија, Сашо Поцков. Градоначалниче, каква е ситуацијата? Предпоставам дека ги имате последните податоци со оглед дека координирате со општинскиот кризен штаб со оној пожар кој што се појави денес околу 13 часот овде на Милци. Па, ситуацијата, како што реков ти самите, е стварно непредвидлива. Денес е доста топол ден, над 43 степени, има ветар, ветерот ги менува смеровите и како што игра ветерот, така и пожарот добива рајшни димензии. Од една позиција се префрла на друга позиција. Изби пожарот негде околу 13 часот. Будно реагиравме прво со противпожарни единици, па со комуналец. Повикавме на помош и шумското стопанство, Дирекција за заштита и спасување, координирано ни помогна и централната власт, тука се представници од МВР, од Гевгелија е граничната полиција која е во соседиште во Кавадарци, има своји служби во Гевгелија. Мора да се заблагодарам и на гевгелиските фирми и стопанственици кои со гражданска механизација испаднаа на терен и сето тоа допринесе да успееме да на еден начин колку толку да го ставиме пожарот во граници на контрола. Јас би рекол, се уште не би рекол дека е 100% контролиран. Имаме ли материјална штета, градоначалниче, со оглед дека караулата е овде и се слуша одредени пукотници? Според тоа што јас ги имам информацијата, материјална штета засега, иако имаше опасност за Фламинго и бензинската пумпа Шимов, нема материјална штета таму, единствено материјална штета има малку на караулата која е горе. Повредени има ли? Со оглед дека видовме болнички возила, санитетско возило на Арама, дали имате такви сознанија? Такви сознанија немам, а болничките возила две беа повикани од кризен штаб од моја страна ради превентива, бидејќи се гаси, учествуваат масовно луѓе во тоа, солидарност доаѓа до израз, цел град е сплотен и упатувам апел и така да останеме и понатаму. Благодарам, градоначалник, ве оставам да го координирате и понатаму општинскиот кризен штаб, ако немате уште нешто друго. Нешто само апел да гевгеличани останат мирни и будни следиме ситуацијата. Благодарам уште еднаш. Младен, значи и понатаму остануваме овде на граничниот премин Богородица, кој што реков е затворен за сообраќај. Кај Гевгелија целиот сообраќај се пренасочува кон Дојран, за да може да интервенираат овде против пожарните единици. Како што спомни градоначалникот Поцков, преку централната власт побарана е било помош и од соседна Грција со оглед дека ова е прекуграничен појас овде. Засега рековме, за разлика од пред некоја минута, овде навистина беа огромни пламените јазици, овде зад нас е и караулата каде што се уште чади и оттамо се патрулира македонско-грчка граница. Пожарот изби во околу 13 часот од локалитетот Милци и се повлече кон хотелскиот комплекс Фламинго и граничниот премин Богородица. Студио? Ване, не слушнавме дали ќе има и хеликоптерска подршка тука за гасење на пожарот, со оглед на тоа дека се уште е ден?
Значи, рековме за разлика од предмалку, во моментов пожарот овде е некако ставен под контрола, ги нема тие пламени јазици, екипи се постојано овде. Реков дека е побарана помош од централната власт со оглед преку дирекцијата за заштита и спасување, но со оглед дека гори и од другата страна на границата да се алармираат и грчките власти па во заедничка координирана акција да се справи со огнената стихија, односно пожарот кој што овде во Богородица, кој што во моментов некако е локализиран, но се уште чади, барем кај граничната патрула на армијата на Република Македонија. Со оглед на сликата кој што ја имаме позади мене, пожарот кој што избувна и беснееше пред 60 на минути овде на граничниот премин Богородица е ставен во контрола или во мирување и може да се забележи веќе дека нема овде пламени јазици, едноставно постои чат од боровата шума кој што беше опожарена овде на граничниот премин Богородица и кој се закануваше на хотелските и казината овде во непосредна близина на граничниот премин Богородица, но и впрочем армиската караула кој што се наоѓа на граничниот премин Богородица и самиот граничен премин. Пожарот е ставен под контрола, иако се уште ги дежурат екипи на територијалната противпожарна единица од Гевгелија, на помош дојдоа и колеги од соседните општини, а во меѓувреме забележавме дека надлетува и армиски хеликоптер овде на овој појас. Во отсутство на официјални информации дека пожарот е ставен под контрола, се уште не е ликвиден. Екипи на противпожарните единици и градежните механизации на Гевгелијски комуналец ќе дежурат овде за да не се појави ново жариште. Може да се забележи дека армиската караула не е опожарена, но пред 60 на минути овде се слуша покотници, најверојатно од магазинот кај што има муниција овде на самата армиска караула. Овој потек е затворен за сообраќај, што значи граничниот премин е затворен за сообраќај, нема електрична енергија заради пожарот кој што избувна на овој потек и целиот сообраќај од автопатот Пријателство се пренасочува кон граничниот премин Дојран. Уште еднаш посетување дека пожарот кој што избувна околу 13 часот на Милци овде кај граничниот премин Богородица е ставен под контрола и екипи на противпожарните единици и дирекцијата за заштита и спасување и понатаму ќе дежурат за да не се појават нови жаришта. Направена е само материјална штета на потегот на боровата шума, иако постоеше опасност тој да биде проширен на бензинските станици, казината и хотелските комплекси овде кои што се наоѓаат на граничниот премин Богородица. Младен? Па не, има ли најави кога ќе биде отворен повторно граничниот премин? За сега таква најава нема ниту од пограничните служби, ниту од полицијата. Се уште се чека целосно да биде ликвидиран пожарот со оглед дека можност да се појават нови жаришта, па тогаш да биде отворен. Она што можевме неофицијално да го слушнеме е дека се зависи од ситуацијата на самиот терен. Во меѓувреме целиот сообраќај е пренасочен кон граничниот премин Дојран. Со оглед на капацитетот на граничниот премин Дојран, се очекуваат ли таму поголеми застои? Знам дека следиш таа ситуација секогаш и имаш подобра представа од тоа што ние имаме тука. Апсолутно. Апсолутно, доколку остане затворен овој граничен премин, ќе се создаде застој на граничниот премин Дојран, со оглед дека таму работи само една рампа, за разлика од овде, каде што постојано во шпицот на сезоната се отварат и по 7 погранични рампи, така што, но имајќи во предвид дека се движевме и по автопатот, не забележавме некоја поголема фреквенција која што се упатуваше кон Дојран, но тоа обично се случува во утринските часови и во на вечерните часови, но верувам дека до тој период ќе биде отворен и граничниот премин Богородица.